Првите 6 часа во кои граѓаните имаа можност да гласаат поминаа до 13 часот. Екипата на М-Нет телевизија на терен ги посетува изборните места и оттаму добива податоци за излезеноста на територија на општина Штип. Имено сите избирачки места кои досега се посетени започнале со работа во 7 часот наутро. Велат дека се наоѓаат во мирна и демократска атмосфера, па затоа очекуваат и во наредните 6 часа да продолжат така. Досега излезеноста е отприлика околу 300 гласачи. Немаме некои посебни проблеми, функционира добро, така да мислам дека така и ќе продолжи. Во изборна единица 2250 денес гласањето започна точно во 7 часот. Се одвиваше се без никакви проблеми, во мирна и демократска атмосфера. Гласачите си го остваруваа своето право без никакви препреки и до 13 часот од вкупно 642 гласачи, своето право на глас го остварија 217 гласачи. Бирачко место 2257, вкупно има 694 гласачи запишани на избирачкиот список. До 13 часот гласале 224 избирачи. Се тече во најдобар ред. Изборите почнаа точно на време. Немаме никакви проблеми во врска со изборниот процес. Се одвива се во најдобар ред. На територијата на општина Штип до 13 часот своето право на глас го исполниле 12.424 граѓани или 30,11%, податоци објавени од Државната изборна комисија.